Добра работа заврши општина Карбинци со последното наддавање за продажба на парцели во индустриската зона. Од преостанатите четири продадени се три градежни парцели, каде наскоро треба да се појават нови индустриски објекти. Одлучноста да се инвестира во Карбинци сите заинтересирани ја потврдија со наддавање на кое беше постигната и рекордно висока цена од 11 евра за квадратен метар. Добра цена општината постигна и за друга парцела која беше продадена за 10 и уште една за 3,5 евра по квадратен метар. Сепак за општината поважно од еднократно добиените пари е нешто друго. Мене посебно као градоначалник ме радува што сите овие фирми кои што ги купеа градежните парцели се докажани фирми кои што веќе имаат организирано производство. Се работи за фирми кои што едната работи во кондитерството, во производство на слатки и други работи, преработки од шеќер, чоколадо, крем. Втората фирма е во делот на месната индустрија, работи со пакување и производство на сувомеснати производи. И третата фирма е со макробиотска храна. Ова за општина Карбинци значи заживување на овој дел од индустриската зона. Според градоначалникот Јордан Насев, крајна цел е цената на трудот во општина Карбинци да биде значително подигната, со што заминувањето од неа би се дестимулирало. Ќе се зголеми конкуренцијата на пазарот на трудот, со самото тоа ќе се намали процентот на невработеноста во општина Карбинци и нормално во вкупниот дел ќе дојде и до покачување на платите. За нас е од голема важност што ние преку оваа аукција успеавме да донесеме тројца инвеститори кои што ќе градат и ќе бидат бенефит за општина Карбинци. Со преостанатата само уште една, Карбинци е првата општина во регионот која ги распродаде сите парцели во индустриската зона, што само ја потврдува добрата развојна стратегија.